Денес во Штип беше одржана првата пресконференција за проектот «Интеграција на европските стандарди во здравството и иновативен пристап за развој на прекуграничен кластер за здравство». Партнери во реализацијата на проектот се Регионалната колегија на Бугарскиот лекарски сојуз со седиште во Благоевград, Бугарија и Јавната здравствена установа Клиничка болница Штип. Особено чест и задоволство ми е денес да ви посакам добре дојде во име на Клиничка болница во нашиот град. Нова заедничка средба меѓу учесниците за да учествуваме во реализацијата на проектот од ИПАРТ програмата. Интеграција на европското здравство преку гранична соработка на македонскиот и бугарскиот здравствен систем. Проект од витално значење за обете страни. Ја опфаќа повеќе нивоа на професионална инволвираност, вклучително едукација преку семинари, набавка, опрема и примена на медицинската опрема, соработка меѓу болниците и факултетите од обете страни на границата. Студентите од медицинските факултети и специјалистите од болниците учесници, преку таа соработка и активностите кои се планирани и ќе се реализираат во рамките на проектот, ќе се овозможи да ги запознаат новитетите во медицината кои се применуваат кај нас и кај нив. Ќе ги збогатат нивните искуства во истоветните сфери. А воедно се надеваме дека оваа соработка ќе представува медицинско-научна база за понатамошни проекти од бенефит за целокупниот регион. Целта на овој проект представува интеграција на европското здравство и имплементација на европските стандарди во здравството, по пат на прекугранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. За Клиничка болница Штип, проектот и неговата реализација ќе овозможи бенефит во здравствените активности преку размена на искуства, нови технологии и иновативни практики помеѓу медицинските лица од опфатените региони. Главен проект за клиничката болница, кој со оваа програма ќе се реализира и веќе при крај, представува набавка на специализирана медицинска опрема за работната единица за уво, нос и грло при клиничката болница Штип. Предизвик за клиничката болница представува заедничка соработка и активности кои ќе бидат насочени кон ставање во функција на прекуграничниот кластер со здравство. Да нагласам за прв пат во Македонија, кој ќе биде во насока на подобрување на здравствената заштита и зголемување на задоволството на пациентите, за што всушност се формираме и постоиме. Проектот ќе се реализира во источниот плански регион и регионот на Благоевград. Активностите се во правец за надминување на заедничките недостатоци во врска со состојбата на системот за здравствена заштита во двете земји, како и евидентниот недостаток на високо квалификуван персонал и одливот на млади медицински експерти. Но това, което е Она што е најубаво во нашиот проект, освен апаратурата и специализираната опрема која ќе го подобри квалитетот на понудените здравствени услуги во регионот, ние посветивме посебно внимание на младите лекари, затоа што се надеваме дека и днината ќе биде подобра, кога тие ќе се обучат подобра. Проектот е со време трајање од 12 месеци и вкупен буџет од 116,925 евра за двата партнери во проектот.